Во тек се големи градежни активности на градската гробишта во Струмица. Во моментот се работи на поставување на рабници на сите главни и споредни улици и пристапни патеки до гробните места во градската гробишта Струмица. Досега имаме во новиот дел бетонирано 150 метри должина, улица во должина од 150 метри, широчина на коловозот 3,5 метри или вкупно имаме нанесено 525 метри квадратни бетон. Поставени се рабници во целиот дел на градската гробишта, на сите улици, во должина од 276 метри, или за бетонирање останува уште околу 400 метри квадратни. Отворена е нова парцела во новиот дел на градската гробишта. Во тек е изградба на нова главна порта излезна, која ќе излегува кон село Баница, со што ќе се намали циркулацијата на возилата за време на верските празници и обичните денови кога гужвата на градската гробишта, гужвата е многу голема. Во тек е поставување на електрична инсталација во долниот дел на градската гробишта со осветлување и по целата должина на главната улица од главниот влез до излезот на градската гробишта. Поставена е ограда во долниот дел, во северниот дел на долниот дел на градската гробишта, на пат од Струмица Велјуса, во должина од 150 метри, висина 4 метра, пластична ограда. Во тек е изведба на водоводна линија во новиот дел на градската гробишта. Потоа посадена е жива ограда на границата со приватните ниви во должина од 100 метри и засадени се околу 500 садници со жива ограда. Ова се работи се со цел граѓаните на општина Струмица да може да имаат пристап до гробовите на своите најмили.